Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал при Министерството за внатрешни работи во соработка со Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, постапувајќи во рамките на посебен оперативен план за сузбивање на организирана криминална група, инволвирана во вршење на кривични дела од областта на силниот криминал, приведе 8 лица членови на групата, кои што во текот на минатата и оваа година се употреба на закани по животот и имотот на наводни должници, на насилен начин прибавувале значителна имотна корист воедно предизвикувајќи и штета по имотот на граѓаните преку опожарување на возила и објекти на оштетените. По документирањето на криминалните активности на групата, на 5.7. Министерството за внатрешни работи до Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција достави кривична пријава против 2 лица од Сарај, 3 лица од Скопје и по 1 лица од Струга, Велес и Неготино, а поради постоење на основано сомнение дека се сторители на повеќе кривични дела. За сторничко здружување, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, изнуда, предизвикување на обша опасност, неовластено изработување, држање, посредување и тргување со оружје или распрацкувачки материи, испречување на службено лице во вршење на службени действија. Од страна на судија, на претходна постапка, за двајца од приведените, веќе одредена мерка притвора трајање од 30 дена, на други две лица одредена е мерка предпазливост. Криминалната група делувала на подрачјето на град Скопје. Прво пријавениот МД во периодот од минатата година и во текот на оваа година создал засторничко здружение кое заради прибавување на значителна противправна имотна корист преку употреба на сериозни закани и уцени успеало да изврши наплата на долгови од лихварски услуги или нарушени бизнис релации. Оваа организирана криминална група имала хиерархиска структура со однапред одредени улоги за секој од членовите на групата. Наводните доверители, кои што имале побарувања од трети лица, должници, односно жртви, посов на ликварски долгови или нарушени бизнис релации, заради наплата на своите побарувања, ги ангажира организаторот на групата, неговиот брат за посредување во наплата на побарувањата, кој преку потреба на сериозни закани, уцени и насилство, успеале за одреден процент во обичајно од 8 до 10% да ги наплатат побарувањата. Како инструменти при наплатата на долговите, исто така се служеле и со нотарски заверени изјави и договори за превземање на побарувањата, потоа пренос на должничко-доверителски односи, компензацијски договори за пренос на собственост на имот во обичајно возила, за наводно извршени услуги и слично. Во одредени случаеви, преку ваквиот систем на криминално делување, побарувањата се пренесувале на членови на групата, така што должниците, односно жртвите, станувале должници на организаторот на споменатата криминална група. Покрај ова, во рамките на оперативните активности за документирање и сузбивање на криминалните активности на групата, детектиран и документиран е случај на нелегална трговија со хероин во која била инволвирана групата. Имено на патниот правец Скопје Велес, сопрен е еден од членовите на групата, при што при преглед кај истиот е пронајден хероин. По претходно издадена наредба од страна на судија на претходна постапка, беше извршен претрес на дом и други простории на 10 локации во Скопје, Струга и Неготино. Потоа беа вршени претрес на лица, на возила, кои ги користеле членовите на криминалната група. Во претресите пронајдени и одземени се 4 пиштоли, 5 рамки за пиштоли, пушка, ловечки карабин, 102 кушуми различен калибар, 12 кушуми за ловечки карабин, 4 возила, парични средства во вкупен износ од 48.000 евра, хероин, 2 дигитални ваги со траги од хероин, 4 пластични мелници за остатоци од хероин.
Воедно, сакам да информирам за уште една активност на Министерството за внатрешни работи, која што е реализирана во текот на вчерашниот ден, а се уште во просторите на СВР Скопје се преземаат мерки за целосно комплетирање и расчистување на случајот. Имено станува збор за приведени три лица, кои што во изминатиот период вршеле разбойништва, тешки кражби и дрски кражби, при што до сега се документирани и реализирани околу 16 кривични дела, со приведените се уште се работи, по завршувањето на целокупната постапка ќе биде поднесена соодветна пријава до Основното јавно обвинителство во Скопје.